Првата не можам да ја најдам. Мислам дека знам. Раздупло. Нам ни е дадено за ден да сакаме и пак на разделба тажни да бидеме, и пак си велиме не заборавај ме, а може никогаш да не се видиме. Пат ќе ни препречат градои изгорени, пат ќе ни препречат мостои согорени, пат ќе ни препречи куршумот в чело. И пак сме можеле тажни да бидеме. И пак си велиме, не заборавај ме, а може никогаш да не се видиме. Мислам дека Блаже Коневски е најголем човек што воопшто живеел во Македонија во 20-тиот век и многу му должиме. И сега ќе ја прочитам и другата песна од него, која многу ја сакам и се вика „Болен дојчин“. Кога бев преполн сила, што придојдува како матна речна глава, кога се сетив вреден за мојот подвиг, достоен за слава, кога гласот ми закрепна за најдлабок збор, кога раката ми закрепна за најтежок меч, ногата за најверен од, тогаш се сломив, паднав, како црешово дрво од премногу род. Една подсмешлива сенка ми ја издемна страгата, како змија во гробно камарче се вовлече во свеста. Смеата ми ја урочи, ми ја зацрни тагата, да се обзирам подозриво, да думам, да шестам. Тогаш се сетив ситен и смешен и долен. Се стопи снагата, капнаа раце, падна мечот, паднав болен. Болен лежам до 9 години, што искинав до девет постели, не ги чувствувам веќе своите зглобови, јас сум расфрлан на тврда ледина, на пеколен пладневен присој. Јас сум раскостен коска од коска, низ моите коски трева поникнало, низ таа трева змии се ведат. Јас копнеам гроб темен и студен, нема крај без мојот подвиг суден. Непозната жено, единствена на светот, сестро и мајко моја, ти што си страдала многу, ти што си сетила мака до пригорување, дојди, сестро златно, збери ги моите му влосани коски, не грози се, состави ме. Пови ме со 300 лакти платно, речи ми тих реч, исправи ме, научи ме пак да одам, мајко, дај ми в рака меч, да убијам црна арапина, да умрам.